cash is low and you need groceries. You got a cash emergency, you got a money mayday. Check into cash. Let's check into cash. It's a remarkable place to get instant emergency care. You have to go back to mid-2000s when there was a boom. People were taking out loans, buying huge houses and cars, and all of them wanted it, but they couldn't afford it, not all of them. So there comes the payday loans. People started to borrow money for buying a big plasma screen, for going to the concerts, foreign trips whatsoever. And the trick was they believed that you take money from the loan and you give it back quickly, but it's not how it worked. And then they realized at some point that no, you actually have to borrow more to give back that. And they got into this vicious cycle of borrowing just to pay back the interest rate and still be under debt. Quite a lot of people left country to live in foreign countries and work. There were suicide attempts. Basically, it was taken out in poor. Këto institucione financiare, banka dhe jo banka, të cilat japin kredi, nuk shikojnë fare të ardhurat e qytetarëve. Ato shikojnë vetëm nëse qytetarët apo kredimarrësit kanë një kapital i cili mund të jetë një pasuri e luajshme apo e paluajshme dhe japin kredi sa të dojë ky qytetar. Shqetësimi i madh që ne merrim nga njerëzit janë që interesat janë shumë të larta. Shkonin deri në 170%. 170% interesa të atyre mikrokredive ose kredis konsumatore që ata e quanin, që jepej për 7 minuta. Janë familje të tëra që kanë humbur prona të rëndësishme për fare pak lek, për 10-20 milion lek të vjetra ose 10-20.000 euro. Por nuk mund të humbësh një shtëpi që kushton 150.000 euro për 10.000 euro. Dhe kjo ka sjell edhe drama të mëdha. Me qindra kemi pasur me shumë raste ku qytetarët nga pamundësia për të shkryer këto detyrime kanë vrarë edhe veten. Vojem Këshjavi. Alo. I kredit zemaj, nemaj problemi. Со Forza.mk можеш да вземеш пари за 15 минути. Ти го и имаш сви. Би земале ли 100 евра заем ако знаете дека треба да вратите 1000 евра? Многу од нас би рекле не, нема шанси, а сепак, во моментов, има 220.000 активни брзи кредити, или замислете си дека сите, буквално сите граѓани на Тетово, Битола и Куманово имаат по еден кредит и сите заедно должат 160 милиони евра. Граѓаните се почесто земаат брзи кредити. Овие брзи кредити се доделуваат само со јавување на телефон, па дури и преку електронска пошта. Најчести корисници на услугите се физички лица, односно група потрошувачи кои не се услужени во банкарскиот сектор. Замисли да можеше со притискање на едно копче да ги добиеш парите за твоите потреби веднаш. Тоа што на сите ним стана јасно е дека ова е само уште една форма на озаконето лихварство. Требаат пари само една подпиша, тука и тука. Аплицирам онлайн, само со лична карта. Ги прескокнувам сите сомнежи дека некој друг може да аплицира место мене. И нашите колеги од повеќе медиуми со години известуваа за злоупотребите во оваа индустрија, за така наречените брзи кредити, но немаше никаква промена.
Сѐ поголем број граѓани се соочуваат со извршители поради неможност да ги враќаат долговите. Граѓаните пријавуваат дека се изманипулирани од сопствениците на брзите кредити. Кога првпат ја сретнавме Марија Костовска, таа беше со блокирани сметки, оставена целосно без екзистенција. И току-што, баш кога се запознавме, започнуваше втора работа, за да може да враќа долгови кои никогаш и не ги направила. И од случајот со Марија свативме дека проблемот е многу пошироко распространет од она што изгледаше. Не само што владите треба, туку владите мора да го регулираат начинот на кој што населението се задолжува. Зошто? Затоа што тоа е единствениот начин не само да не заштитат нас граѓаните, туку и да заштитат економијата од потреси. И кога велиме потреси, тоа не се наивни работи и тоа не вклучува само продлабочување на сиромаштија, заштита од предаторски пракси, зголемување на недаквоста и слично. Туку, ако го земеме примерот од соседна Албанија, кога поради слични причини во 97-та избувна граѓанска војна, тогаш умраа 4000 луѓе. И она што властите во Македонија го промовираа кога го дозволија влезот на финансиските друштва, е дека граѓаните не само што ќе бидат заштитени од незаконски камати и слично, туку и ќе се направи конкуренција на банките и со овие мали заеми наводно ќе бидеме услужени сите. Владата предлага трет сегмент во финансискиот систем. Се воведуваат финансиски друштва, што ќе функционираат покрај банките и берзата. Една и од целите на Министерството за финансии и владата беше да се стави контрола врз тој сегмент на пазарот каде што има така наречени лихварски фирми кои што не се регистрирани за таа работа, кои што извршуваат таа активност. Да, јас и кога дојдов како министер за финансии прашував зошто имало потреба од отварање нели на вакви финансиски друштва, ама тоа кажуваат се имало своја причина некогаш. Сега, ако лично ме прашувате дали би влегла во било кое финансиско друштво, секако дека не може би заради тоа што сум човек кој што работел во банка и за мене банкарскиот сектор во Македонија е многу добро регулиран, така да секако би земала кредит таму. Ова е исклучително успешен бизнис. Добивките доаѓаат од високите камати и трошоци што ги наплатуваат од граѓаните. И државата наместо да ги заштити граѓаните, дозволува со закон за еден кредит вкупните трошоци да достигнат дури до 130%. А бидејќи секој втор задолжен не може да го врати кредитот на време, тогаш трошоците растат до астрономски суми. Можеме да... Камерија, можеш. Можеш ли да ни кажеш зошто зема брз кредит? Работиме дома за минимална плата, е тројца. Татко ми значи единствен со малце поголема плата, ама меѓувреме мајка ми ја фаќа коронава. Зошто имам здравствени проблеми? Пошто студентски, нели, со скромен буџет сме како студенти во тие студентски домови. Колку кредити имате, колку вкупно должите? Во пари по негде до 100.000 денари. Купно од сите членови дома се земени негде во кредити околу 6.000 евра. За кој сега моментално треба да вратиме околу 20.000 евра со се извршители, со камати и со све. Од првиот или моментално се вкупно? Од сите кредити колку вкупно пари се задолжи? 7 кредити,
околу 200, треба да се вратат околу 590-600 негде. Едната страна е збогатување на тие што ги прават овие сервиси. Затоа што тие гледале простор па се креирале операторите. А другата голема грижа и најголема грижа е во социјалното загрозување на и така социјалното фрагментирано општество. Значи има дисбаланс. Мал број добиват, голем број на луѓе губат. И тоа губат во нефер игра. Тоа ќе се случи. Социјална експлозија на најзагрозените. Не знае кој оди да тропа во нивни врати. И тоа е навистина е чудо како го оставиле и тоа сега така. Ако се продолжи со ова темпо на задолжување, ако нема правилна регулација, тогаш овие брзи кредити брзо ќе се претворат во скап кошмар за најранливите и ќе станат плодна почва за уште повеќе злоупотреби. Како што е случајот со Марија Костовска? Баш како што е случајот со Марија Костовска. Беше 12 мај 2023, еден обичен пролетен ден, кога го добив повикот од финансиското друштво, праша дали сум нели таа и таа. Јас реков да. Кажете ми за што се работи, имате подигнато кредит, веќе втората рата изминува и треба да си ја платите. Јас бев шокирана. Мислев дека е грешка. Не верував затоа што нема вземено кредит. Значи никогаш и не сум имала кредит. Ни на крај памет не ми падна дека во мое име, со мој матичен број, со фалсификувана лична карта, дека некој подигнал кредит. Значи, вака приказнава е за жена, Марија Костовска се вика, податоците се злоупотребени и во нејзино име се земени неколку брзи кредити од финансиски друштва. И мислам дека Александра знае подобро, мислам дека сите кредити се земени во неколку дена само. Во два. Сите кредити се земени во 2 дена, 13 и 14 март. Еве личната карта, ако сакате да видите на... Од жената? Да, таа лажната лична Марија. карта. Да. Само што влегов во финансиското друштво, вработениот ме погледне и ми рече ти не си таа. Па ја викам секако дека не сум јас. Јас воопшто немам земено кредит. Го отворија досието и кога ја видов личната карта, значи во моментот не знаев што да мислам. Сликата беше од друга жена, името, презимето и матичниот број беа мои, меѓутоа се останато што беше на личната карта беше различно. Се освен што земала брзи кредити, со истата лажна лична карта отворила и сметка во банка. Така, упатувајќи се од едно финансиско друштво во друго финансиско друштво, си открив и трансакцијската сметка, нели? Која што е отворена во Капитал банка, за да можат парите од финансиските друштва да легнат на трансакцијската сметка во Капитал банка. Ги прашав колку пари се подигнати од таа трансакцијска сметка, ми рекоа 120.000 денари и дека господјата парите си ги подигнала на шалтер во банка. И уште една работа што се прави со личната карта, зема припаид бројот А1, кој што го користи за да го остави во финансиските друштва, мора да оставиш контакт. Па така предпоставив дека мора да имаат бројче и дека истото би го земале на мое име. Беа земени 2 бројчиња, припаид бројчиња од А1 на мое име. Извадив детална сметка. Го имаме телефонскиот број и листинзите од телефонскиот број, односно кој комуницирал со бројот кој што бил земен со лажната лична карта. Зошто ни се обраќа, оствари?
полиција, обвинителство водат некаков случај, не знам ни дали Има случај? Да, може би е во некоја предистрага и слично, ама сета таа предистрага не го спречува пак извршувањето кој доаѓа. На домашна адреса ми стигна решение од нотар, од финансиско друштво, каде што должам пари или за кредит кој што не сум го подигнала. На тоа решение давам приговор во рок од 8 дена. И сега со истото тоа финансиско друштво имаме судење, каде што јас треба да докажувам дали сум јас таа и дали јас сум земала кредит или некој друг во мое име. Тука е главниот проблем затоа што системот дозволува финансиските друштва да ги наплатат овие пари, иако за тоа има кривично правен настан и се води предистрага. Плаќам пари кои што јас не сум ги земала, така да мислам дека ова е еден рекет од страна на финансиските друштва. Без разлика, значи прво треба да се заврши постапката, да се утврди кој е виновникот, за потоа да наплатуваат. Марија сега должи 250.000 денари. Вкупно. Добро. За кредити кои што не ги За кредити кои што не ги земала. Значи не е само Марија, не е добро што го имаме случај со документи. Има стотици луѓе кои што се жалат од измами до нечесни и пракси на доместоци во тие кредити. И нас не интересира, големото прашање е што прави државата за да ги заштити најранливите граѓани од овие предатори. Марија беше совршениот извор. Затоа што кога дојде кај нас, таа веќе имала направено своја собствена истрага и ги следела сите писмени траги кои во нејзино име ги оставили измамниците. Во тој момент, листинците ни се чинеа клучни. Преку нив можеше да дознаеме со кого се комуницирала лажната Марија. Шо правам се како? Ова све треба да го провериме. Да. Види колку страни имаме, ова се 200 повеќе. Добре да ги запишеме вака полека, за да почнеме да ги систематизираме работите. Телефонски именик на Република Македонија. Добар ден, повелете. Здраво, дали може да ми дадете информации за телефонски број? Ајде, ако е пријавен секако, кажете ме. 076 830 Крстевска Златка од Скопје. Ви благодарам многу. Ова вика ка живе во Германија, жена. Добро, ај сега следниот го имаме. 253. Мац Алкуда. Значи Мац Алкуда двунал два пати на 16-ти Кај нејзи? Да. Има слика? Шо она ги користи уште броеви, активни се овие броеви? Ајде да видиме да идеме надале на следниот. 071 Маестро. Љами Фазли, барбершоп Маестро. Берберница. Закажувала шишање. Добро, и следно она пак звони на некој. Да, 070. Пак Ирена Мани Макс. Овие цело време звонат Мани Макс. Да, и еве го, тука го имаме. 070-283. Све на финансија. Финансиско друштво Мани Макс. Кристијан Блажовски. Работи во Тиго. И се више све нејзи звонат, она нигде не звони. Да. Повеќето од луѓето со кои што разговарала лажната Марија беа луѓе кои беа или во домашен притвор или во затвор. И тоа за дела како трговија со дрога, уличен криминал и ред други. Ги баравме сите. Дел ги пронајдовме, со дел бевме да се видиме и да разговараме. Ало, добар ден, господин Алкуда? Здраво, како сте на телефон? Александра Денковска, новинарка од ИРЛ. Јас ве барам. Листинците сепак не одведоа никаде и не најдовме докази кои ги поврзуваат овие лица со измамата на Марија. Па заради тоа, следниот чекор ни беше да ги бараме финансиските друштва, очекувајќи дека можеби би биле соработливи со цел да откријат кој нив ги измамил. Ало, добар ден, финансиско друштво Кредисимус? Финансиско друштво Мој кредит? На телефона Александра Денковска, новинар од ИРЛ. Од истражувачка репортерска лабораторија. Цела моца специфично барање, работиме на истражување сторија која што го засега и вашето финансиско друштво. Би сакала да поразговарам со некој за односи со јавност, управител, директор. Знаете, само чисто на кратко и за да пренесете, станува повеќе збор за кредити земени со лажна лична карта, со фалсификувана лична карта. Па со фалсификувана лична карта?
Пријавата во МВР е во мај. Значи, реален матичен број, реално име и презиме. Само фотографијата е променета. Па би сакала во врска со тоа да поразговарам со вас, да ми кажете какви ви се политиките, праксите, да се видиме. Добро, значи од Министерство за внатрешни работи во моментот вие не сте запознаени дека воопшто постои ваков случај во вашето финансиско друштво. Добро, како да направиме? Ми дадете телефонски број или да го оставам мојот телефонски број, како е полесно? Ајде, ќе запишете број. 078. Така, тоа е мојот број. Добро, фала многу. Пријатно. Со денови чекавме да добиеме повратен одговор од финансиските друштва, меѓутоа немаше никаква соработка од нивна страна. Како воопшто да не се интересираат да откријат кој ги измамил. Во меѓувреме бевме растрчани на сите страни по одговори и во таа хаотична ситуација успеавме да дојдеме во контакт не со измамена личност, туку со потенцијален измамник. Кога првпат разговаравме со него, тоа беше на телефон и бевме искрено изненадени колку всушност ништо не знаеме за овој криминал и дека ќе биде корисно некој од другата страна сето ова да ни го објасни. Може ли да не се представите, се разбира, не со вашето име, туку кој сте, која е вашата професија? Што сакате да знаеме за вас? Остави да си кажете. Така може, што сакате да знаеме. Немам прашање, почто ако прашам прашање, ќе се знае дека од сме зборени. И тога немам тоа прашање. Ќе пробам поинаку. Да речам. Договарањето на интервјуто со него беше прилично тензично. Прво ни треба неколку недели да го убедиме да се снима, а моравме и да му гарантираме безбедност и да најдеме неутрална локација за средбата. Беше прилично комплицирано, бидејќи овој извор беше лице во бегство од македонската полиција поради сосема друг криминал. Добро. На почеток би сакала ли да ни кажеш нешто околу тебе, во смисла кој си, што работиш, толку колку што би можел да откриеш? Што се занимаваш, не знам, можеби образование? Значи... Ако воопшто сакаш да зборуваш за себе. Или можеме одма да почнеме да разговараме? Мислам дека најдобро да почнеме директно на темата. Добро. Ние истражуваме веќе полуго време во делот на работењето на финансиските друштва и дојдовме до некои сознанија за вршење на измами. Сте учествували, например, во земање на кредитна активност, земање на брзи кредити во нечие туѓо име, без тие други луѓе да знаат за тоа. Значи, правиме муабет кога уствари физичкото лице не ни знае дека е апликант и дека има подигнато средство. Да. Ние имаме информации во редакција, кај нас доставено и докази дека луѓе, односно нивни податоци, лични податоци, се злоупотребени преку фалсификувани лични карти и на тој начин се задолжени во повеќе финансиски друштва. Јас лично не, а мои пријатели, да. На кој начин се прави тоа? Значи, го сакаме на некој да му се извади, например, кажем 7-8 евра брзи кредити или 6 евра брзи кредити, секогаш се барало и се наоѓало лице кое има некоја кредитна историја. При тоа се пази на тоа лицето во моментот да нема активен кредит и се разгледува во која банка лицето има активна сметка, за да може да се направи тој нов идентитет и да се помине низ банката. На кој начин? Како, кои банки ви беа таргет? Обичаено помалите банки? Види, секогаш се избегнувало комерцијална банка, Стопанска банка, НЛБ банка, но, например, помалите банки каде што претходно имало некоја соработка, односно, например, имале пријатели или имале други физички лица кои, например, биле ваделе сметки, го виделе системот во банката како е, или пријатели од самата банка кои го кажале системот на работење, претежно се гледа таму да се направат одредени работи, него во други банки, бидејќи ризикот во другите банки е поголем.
тука е многу минимален. Скоро и да не постои. Колку има, да речеме, соработка со банките, каква е улогата на банките, како знаете, например, дали има во моментов активен кредит или не? Се наоѓа соработник во банка. Како се наоѓаат податоците за идентитетот? Генерално тоа го прават лица вработени во Министерството за внатрешни работи, на позиции каде што имаат пристап до лични податоци, али тоа може индиректно да го најдат и лица вработени во банки. Тоа значи дека групава има луѓе од внатре од повеќе институции, освен од МВР. Гледа, например, вие го гледате тоа како група. Тоа е група, но не функционира како група. Тоа се поедини личности, секој за себе и во своето дело функционира. Например, група е која ќе се собереме. Ние сите го работиме исто. Тука никој не работи исто. Не се работи како група. Ме разбирате, тука, например, Александар, си треба да ја заврши работата, Александар прави телефонски повик за еден податок, телефонски повик за друг податок, телефонски повик за четврт податок и крајниот аранжман го прави или во Косово или во Албанија, каде што се изработуваат документите. Значи фалсификуваните лични документи се прават надвор од земјава? Да, надвор од земјата. Тие се со врвен квалитет и генерално може томотно да се помине граница и да се стигне секаде со нив. Барем у земјите каде што не се бара виза или дополнителна проверка, поминуваат и буквално можеш да владаш и да искачаш од Република Македонија без проблем. Во нашата редакција ние имаме случај со жена чиј што идентитет е злоупотребен, кој што дојде и пријави кај нас. Дали можеби ја познавате оваа особа? Смеам да го зборам или не? Може да. Да, значи, глеј, кога се прави ова што е на сликата тука, генерално не доаѓа од Македонија. Зошто не доаѓа од Македонија? Никој сериозен нема да пушти човек од Македонија да превземе идентитет од Македонија и со истиот идентитет да направи работа во Македонија. Бидејќи МВР може, например, програма за споредба на лица и такви работи, може комотно да види дали е ова или е некој друг. Значи, многу ретко луѓе од Македонија се појавуваат на овие документи. Не свеѓаш? Жена од Косово или од Албанија, Србија. Генерално Србија или Бугарија. Косово и Албанија не затоа што јазикот е многу различен. Нема да се разбере у банката, да каже здраво, не може здраво да каже и акцентот. Бугарија, Србија, генерално Бугарија има доста голем пазар на вакви ликови. Пазар на ликови. Како сте пристапува на пазарот? На ликови? Да. Треба да имаш човек што иде на пазар и ќе би купи нешто. Ако му направиш список, ќе донесе, разбираш. Да. Конкретно оваа личност дали ја познавате? Да, оваа личност ја познавам. Од каде е, барем од која држава, може да ми кажеш? Не можам да ви кажам тоа. Барем од која држава? Не се ја познавам. Мислам лично ја познавам. Го познавам ова, самиот документ. Ова е источно. Конкретно оваа злоупотреба е направена од луѓе кои што ги познаваш или си бил вклучен во ова? Не сум бил вклучен во ова, али ги знам луѓето кои го направиле ова. А го знам поради тоа што ова беше понудено кај нас. Значи, кога ни нудат нешто на нас, ова, секунда, един момент, чекай да видам, кај ми се сликите или ги имаат избришено баш прескати и ги гледав, само секунда, сега ќе ги... Да. Кај нас тоа доаѓа, е вака. И од ова искача тоа. Вака ми е праки, Во зависност, например, вака, доаѓа, например, кога треба некој човек да се работи, се јавуваат ке пријателот и му се нуди работата. Сакаш, не сакаш. Ако сакаш, сакаш. Ако не сакаш, не сакаш. Се праќа сликата. По сликата, например, се праќа после тоа и после тоа сликата иде во обработка на документ. Сега, доколку се нафатиш на работата, ќе се работиш работата. Доколку не се нафатиш на работата, нема да се работиш работата и нема да имаш никакви последици, разбираш, дали си се работи или не. Тоа е до тебе. И генерално така знаеме многу
од луѓето што учествувале во некои од овие измами, затоа што би биле понудени нас. Кога ти го кажа тоа, колку веруваше дека навистина тој не бил вклучено во измамата на Марија Костовска? Искрено, воопшто. Имаше нешто во начинот на кој што цело време зборуваше во множина како да е дел од групата и во начинот на кој што ја препозна сликата на лажната Марија, премногу индиции ми влеваа сомнежи дека тој навистина не бил дел од оваа измама. Чувствувате ли некаква вина или кајање или одговорност за сите овие злоупотреби, заради тоа што нивните животи се веројатно целосно упропастени? Гледате, ја тука кога дојдов да зборам, баш дојдов да зборам поради тоа што сум против ваков или сличен тип на измами. Значи, да збориме и да ме разберат и гледачите, да ме разберете вие што сакам да кажам. Не дека јас не сум учествувал или не сум ги гледал, дали директно, дали индиректно работите, но никогаш не сум бил поборник за измамите. Значи, измамите, да се разбереме. Посредување е една работа. Посредувањето секогаш се врши со согласност на другиот. Никогаш без негова согласност и без негово знаење. А кога некој ќе го намерно го изигруваш и намерно на неговиот идентитет се влечеш, се ставаш, и не само околу кредите, околу било кои работи, против тоа сум. И мислам дека тоа генерално, например, ќе трае уште долго Македонија. Добро. Тогаш ќе се договориме. Океј, поздрав, Надал. Чао. Што вика? Ни вика дека може би идентификувана групата која прави вакви измами, дека станува збор за 3 до 5 лица. Значи, они веќе идентификувале дека станува за организирана група, не е Да, само како претходно. затоа што да има повеќе оштетени луѓе кои се лажале и кои им се злоупотребувале податоци од страна на група, не индивидуалец. А има он податок кај нив у обвинителство колку има оштетени или не? Не знаеме затоа што сите податоци за сега ги има МВР. Што значи нас ќе ни треба макар и средба со некој од МВР за да утврдиме што се превземени действија од таму. Добро. Ама ќе пратиме. Добро, тоа е. До овој момент се уште немавме целосна слика за димензиите на проблемот. Моравме да чуеме повеќе искуства, што значи дека моравме да бараме и повеќе жртви. Разговаравме со десетици адвокати за да прашаме дали имаат вакви или слични случаи. И така, откривме дека има многу повеќе измамени граѓани од колку што ние мислевме. И дека можеби постои уште една цела нова криминална група со комплетно различно модус операнди. Истрагата не однесе до две компании кои покажуваа еден многу интересен тренд. Постојано вработување и отпуштање на лица на многу кратки рокови. Компаниите беа TradePoint и MD Trading. Првата е основана пред 4 години и нејзин сопственик е 80-годишниот Васил Симоновски. Управител на оваа компанија е неговиот посинок Маријан Димовски. Во 2022 година оваа фирма му е подарена на извесен Мухамед Незировски. И тогаш Маријан Димовски ќе си отвори втора фирма, односно MD Trading. Кога видовме колку од вработените во овие компании се задолжени, ни се отвори прашањето дали и ова е некаква измама. Значи ова е во TradePoint. Чекам оца. Вака можам? Да. Ајде. Миле Костевски. И тек сега во октомври е одјавен. Айрединова Сабикана. И она исто така е веќе одјавена. Мустафовска Зухра. И она се уште се води како пријавена. Асановски Зимбиле. Одјавен или не? Не одјавен.
Че да видам, не пише. Добро. Голик, Люрим. И уште еден има Шакировски Бурхан. И сега според ова што ги гледам, повеќето се многу млади. 2003-та. Добра, е другата како беше? Другата е МД Трейдинг. Тука има седум логи. Ристевски Давид, Георгиевски Панче. Хайде. Пријавен и одевен на ист ден, 8 април. На ист ден? Да. Само извадиле документи и го одјавиле. Па добро, не проверуваат, значи ништо во финансиските друштва. 17 луѓе во овие две фирми. Да. А сите овие имаат кредит полого од 90 дена, Сите така? имаат. Знаеш што исто ми е чудно? Нели Маријан Димовски првично собственик на оваа фирма, па ја продава на Мухамед Назировски, па после се отвара оваа фирма. Да. Ама гледа тука колку различно функционирало пријавувањето за разлика од тука. Да, во Значи, тука 2022 пријавиле година кога и- го правеле ова, ги оставиле. А во вторава компанија, Одма ги одјавува. да, одма ги одјавува. Не знам, мора сите луѓе да ги провериме. Да ги прашаме луѓето дали воопшто знаат дека се задолжени. Значи булевар Јане Сандански одиме и вртиме лево и тука некаде ќе најдеш паркинг и одма е зградата. Мислиш ќе најдеме некој од луѓето? Не требало. Како одиме сега? Тања Цветковиќ. Мириса на ајвар. Ау, прекрасно. 1, 2, 3, 4 има, значи нагоре на втора. Има нешто? Не. Не е тука. Чекај, прашаме го. Добар ден, се извинувам, Тања Цветковиќ ќе бараме? Ама Тања, кој е Тања? Тања отиде на 20 години и повише више, не е тука. Ако Селена? Да, Селена, да. Каде? По, Господ знае. Па ние ја најдовме по избирачки список, ние сме новинари, ни треба да ја најдеме. Много дана не е тука, да. Да? Да. Одиме Георче? Да. Че ова е 10-ка, нас не треба 8-ца. Ајде видиме тука. Има луѓе што работат. Добар ден, се извинувам, може да влеземе да прашаме нешта? Воин Драшковик, број 8, дали е оваа таа? Да. Ама 008, дали постои некоја разлика или не? Од 8 и 008. Почињаат Пошто во од нула. избирачки список пишува 008. А, тие се што не може ни милиција да ги најде. Па пријавени на оваа адреса. Ние ги пријавуваме, разбира, со години, а они не може да ги најдат. Вие дознавте на гласање дека има тука? Абе, ова пред 10 години повеќе интервенирано полиција. Јасно. Ама ни полиција не реагира, никој не реагира. И сега што ќе правиме? Човече, овие се сите такви. Сите се непостоечки. Гледај ја, Тања, ама Тања постоечка како личност. Само 20 години не живее таму. Ама сватиле дека ја нема и дека лесно може да ја злоупотреба. Добар ден. Добар ден. Панче Георгиевски? Новинари сме. Да. Вие сте Панча? Не. Не, а живее тука или? Ба живееш, ама ментално нещо. На лечење беше. На лечење? Да. Знаете дали работел он во Ма да фирма трейди. некоја? Не знам, психички он не е добар. Он не е добар. Има овако консекати за прене. А колку време е во оваква здравствена состојба? Многу долго, че се вика раѓање. Добро, фала ви многу. Фала многу. Убав ден Исто, исто. пријатно. Пријатно. Ајде да видиме зградата. Нема никој тука, нема шанса Напуштена некој да овако, живее. ке не. Оди. Дај ми така. Што? Да прашам овој дали го познава Мухамед. Чекај прво да не каже, раскажеш едно што е. Он ми кажел 5000 му дадале пари, некој пари, купил ствари, го плечеле, не знам ти работи. И кога дојде мене личето да
таа поштарот, ја го гледам зашто ова за Фјорин Голич дигал кредит. Ја не знам од А што. колку требаше да вратите? Не знам. Дали бе. само 5000, а Другите му ги земале. колку земале? Не знам. На овој? Човек дали ти Не ми е познат овој човек, не го знам. Сега го гледам кај вас. Го измамиле, бе, го измамиле, го гледале. Како да го мацете, најдеме, дома ама со што и он не... памет. Дали ќе ни каже колку кредити ја земале од него? Не со пари, не со памет. Ја имам тој книга што не ми е со памет. Ги имам тие што не е нормално. Флорин Голичи дал подпис? Не знам, не сум го видела документот. Ние само го најдовме име и презиме и матичен број, му го најдовме во оваа фирма. А знаеме дека тука повеќето луѓе се на ист начин измамени. И затоа дојдовме да прашаме дали е измамен или само иницијативно че отишол се земал заради измамен. Без да дава подпис, он како може без Сега без мој подпис може некој да дига кредит. Му давале значи 5000 за да се облече да го измамат, другите пари меѓу себе си ги јаделе, си ги пиеле. Тоа е целата работа. Вака не сте слушнале за други случаи вакви? Не, сега гледам, јас слушам. Добро, фала ви многу. Фала многу. Бегајте. Еде, од оваа страна десно. Уопште не е добар, никој не води рачун од него. Доаѓале некои там, насамариле там со овие брзи кредити. Па затоа... Не, затоа. Доаѓа, не знам, 18.000, 20.000 денари, па во пошта го однесле таму некои луксозни телефони, а не го сакатиле. Ама нема. Јас ако не му оставим на лепче нешто, што ќе ми остане, нема, тоа ќе онде. Имате еден со него затвореник. Не може да се тара со тоа. Уште е тука со него? Тука и не го пушта да излезе. Не го пушта да излезе. Бевме на адресиве, што ги најдовме на фирмите луѓе што се вработени. И да, најдовме дел од луѓето таму, ама дел не најдов. Значи, нешто ги најдовме се најчесто луѓе кои што се со некаква попреченост. Значи, има некој со ментална попреченост, инвалид. За некои комшиите кажуваат дека онака се дури малтene неспособни сами да преживеат, а не па додате кредит да земат. А другиот дел од луѓево, че воопшто не постојат на тие адреси, ги нема. Добро што ни покажуваат списоција. Значи, Се што им требало се прилагодувале во зависност од потребите. Ако треба да се направи фалсификат лична карта, тогаш правеле фалсификат лична карта. Некој од нив дури со притисок, со физички притисок, едниот од луѓето дознавме дека дури со ќотек бил претепан за да земе кредит, исто човек со ментална попреченост, и после тоа му ги зеле парите. Овие сите луѓе пријавиле, повеле некаква постапка. Барем тие со кои што ние зборевме, не. Допрва и дознаваат луѓето. А фирмите ги проверивте? Не сме ги провериле фирмите уште. Сакавме првен да видиме кои луѓе во што ќе најдеме, за да знаеме ако случајно начекаме некој фирмите, да има што да прашаме, да не бидеме така да одиме само. Сега следно треба да ги провериме фирмите и да го најдеме собственикот. Па ајде. Да прашаме. Ајде, може ќе начекаме луѓе и канцелари. Да. Здраво, ми треба фирма Trade Point. Не знам кај е тоа. Океј, фала ви. Што вика? Не знам каде е тоа. Нема ни фирма, ни вработени, ништо. Ајде. Дојди. Чекај. Тука 11. 11. Центар за социјална работа. Како е можно да е овде? Здраво. Новинари сме. Го бараме човеков
И бараме да се видиме сега со некој дозгоре да ни објасни зошто има адреса тука на живење, пишам. Здраво. Јас сум Александра. Колегата Александар од Дирела сме новинари, еве прескар. Барам еден човек. Еве. На Никола Вапцаров 11, Мухамед Незировски. Мухамед Незировски. Не, многу луѓе така се водат на оваа адреса, може било дете без родители, па... А живеалиште? Вие би имале податоци каде? Не. Фала ви многу. Фала. Пријатно. Како хаос, човече. И сега? Незировски бил дете без родители и затоа, како штитеник на државата, имал адреса во Министерството за труд и социјална политика. И веќе се беше толку чудно, не знаевме дали Мухамед Незировски е жртва или соучесник, и во моментот не можевме да стапиме во контакт со него и покрај безбројните обиди. Веќе не бевме сигурни во улогата на Маријан Димовски, но јасно беше дека фирмите веројатно се паравани за измами, односно фиктивни ентитети. Сакавме да ги видиме во целост деловните активности на Маријан и Мухамед и се упативме во бизнис регистарот. Добар ден, како сте? Браво. Знаеш? Доказа начин на свикување толкова. Значи, да речеме, од март, регистрација да работи, писна промена. Сајке пример. И добро. Изјава помомошно, толку способно. Тоа што го откривме таму беше искрено шокантно. Маријан Димовски бил директор во фирма под назив The Vault, чиј собственик бил нашиот таен извор. Леле, оне? Да, сменате, Маријан е сменат како управител во март Не само со 2024 Брадички. година. Ау. И Маријан е управител на оваа компанија до март 2024 година, значи до сега, до пред некој месец. А сега кој е управител? Се е Дамјан Мишевски. Ова е дечкото што дојде со него на снимање. Луѓе, стварно. Ова ги поврзува во една група. Сите фирми. Може ли да го побараме? Да му кажеме дека сме го пронашле во документите, во доказите и дека де факто излегува дека начинот на кој што он се обиде да се представи, балко не кореспондира со тоа што навистина го правил. Пошто немаме ризик, него да го представиме како заштитен извор и тие беа причините да го заштитиме како сведок на овој криминал. Меѓутоа, он е учесник, он не е сведок. Скроз по тоа што кажуваше дека другите го правеле, буквално он го правил. Почевија фирмата на негово име, што ја најдовме, има исто вработени луѓе. Значи да го бараме него и да му бараме официјална изјава, бидејќи ќе го откриеме неговото И управител. лице и идентитет. Да, управител е Маријан. Маријан само он како е и да е, човекот. бил Маријан. Он Како рече и дека да е е, мастермајндот. да го бараме. Да. Нели, ако ќе се сетам, неговото претходно искуство не треба да го сватиме наивно како уличен криминалец. Па добро, ако бил толку паметен, сепак метан е измама му се најслабите и најранливите, така да покажува и каков човек. Ништо да го бараме Маријан Димовски. Одма барате го. И Маријан и Димитар. и Димитар. Да. Ало, добар ден, господин Маријан Димовски? Да. Здраво, како сте на телефон Александра од Ирала? Извинете што ви звонам на Facebook. Да бараше колега преска мој, ви пиша порака, не знам дали видовте.
Ајде, повелете. Пака сакав да ве прашам нешто. Работиме на едно истражување и ни се најдоа неколку ваши фирми, па сакав да ве замолам да се видиме, да поразговараме малце. Кои наши фирми? Кои мои фирми? Па дел од фирмите кои што се на ваше име. Па кажете ми за кои се работи, пошто има фирми кои не се во моја собственост одамне. МД Трейдинг. МД Трейдинг, добро, МД Трейдинг е на моја име. Сакавме да поразговараме со вас чисто околу неки работи кои се Дали прашува да не поглед на вработени за брзи кредити? Да. Имам јас кривична пријава, поднесена е во тоа е злоупотреба направена без мое знаење, поднесена е кривична пријава, кривична пријава. Пријавено е до економски криминал. Че решено е и во Завод за вработување, има пријава што се однесува до МД Трейдинг. И тоа е тоа, сега не знам друго што би ви интересирало. Ако сакате да се видиме, би било најубаво, искрено. За да не збориме вака по телефон. Добро, ајде да се видиме, не е проблем. Еве го мојот број, ви го пишувам веднаш. Јас ќе ја побрам, кај би се нашле? Кај сакате? Ќе ви се јавам некаде после 5. Океј, важи. Ајде, Се слушаме. Поздрав, убав ден. Поздрав, чао. Што збориш, бе? И сега што? Не, очигледно не имале нешто заедно. Ама како течело тоа? Маријан, здраво. Здраво. Како си? Браво, како си, Марија? Супер. Едно долго еспресо. Добро, може да почнеме, да не ја чекаме. Маријан, собственик си на некои компании кои што во нашето истражување се појавија, во кои што се пријавувани повеќе работници. Може ли да ни кажеш што се случувало со овие компании? Пријавувани се работници без мое знаење. Како дознав, на адреса на фирмата ми стигна известување од извршител со наредба да му задржувам 1/3 од плата на Некој лице. на едно лице, на одредено лице, да не го именуваме. Јас се јавив ке извршителот веднаш, пошто знам дека во компанијата немам ни еден вработен. Се јавив ке извршителот, ми каже дека он имат информација од Агенција за вработување. Појдов во Агенција за вработување, да барам информација и таму дознав дека не еден, него дека има во тој момент активни 5 вработени. Единствен кој можел да пријави работници сум јас, како управител на фирмата, или евентуално книгојтел со овластување. Нити јас сум пријавил, нити овластување сум дал на некого, нити сум овластил и после тоа праша во МВР кај треба да пријавам таква работа, ме посочија во единица за економски криминал. Појдов, направив пријава, после ме повикаа на разговор, јас им го кажав ова што и го кажам на вас. Се сумнаваш ли, не знам, во некого кој би можел да те го направи? Па се сомневам, да. Што се сомневам, меѓутоа не можам да обвинувам без докази. Јас им кажав на полицијата во кого што, како и се сомневам. Се, тоа е нивна работа, така? Да докажат или да не докажат. Со ова лице сте биле во бизнес Деловен релација, во деловен однос. Не, баш имавме обид за делање, иначе Мислите дека е можно да не шпекулираме. Единствено што можам да ви кажам дека он бил запознаен со моето работење. Самиот факт дека Димовски бил во некаква релација со нашиот извор не ни влеваше огромна доверба пред средбата, иако фирмата никогаш немала никаква активност. Но Димовски имаше доста аргументи дека е измамен. Поднел кривична пријава многу долго пред ние воопшто да дознаеме за компанијата, водел серија преписки борби со многу од институциите, како Агенцијата за вработување, и реално немаше докази дека тој е вмешан во ова.
случи? Да не го фатиле овој, бе? Човече, не знам. Ма дури да го фатиле, мора да се контактираме со него. Со сите овие ствари мора да го соочиме. Не знам да му пишеме порака, ако не. Да видиме дали ќе се јави, ако не да му пишеме порака после. Ќе видиме дали ќе врати. А да го прашаме човеков во обвинителство да видиме што ќе ни каже. Може, да. Сега треба да пратиме таму прашање. Ајде се. Извор од обвинителството подоцна ни потврди дека пронашле осомничен во случајот со Марија Костовска. Всушност, тие воопшто и него ни барале за измами, туку бил фатен подносна потерница за друго дело, за финансиски криминал кој вклучува и поранешни високи функционери. И при истрагата нашле докази дека тој не само што е вмешан во измамите со брзите кредити, туку го сомничат дека е и организаторот на групата. Кога прашавме кој е човекот, беше вау момент. Нашиот таен извор. Биле организирана група од тројца луѓе, односно истите тие кои што ги направили измамите со фирмите, всушност ја злоупотребиле и Марија Костовска. Чувствувате ли некаква вина или кајање или одговорност за сите овие злоупотреби, заради тоа што нивните животи се веројатно целосно упропастени? Гледате, ја тука кога дојдов да зборам, баш да зборам поради тоа што сум против ваков или сличен тип на измами. Не дека јас не сум учествувал или не сум ги гледал дали директно, дали индиректно работите, но никогаш не сум бил поборник за измамите. Работата на оваа приказна покажа дека со толку мал отпор од институциите, секако дека криминалците ќе оперираат слободно и непречано, но покажа и дека државата не може да го гарантира интегритетот на документите за лична идентификација. Нереално е да се очекува правда во битките со финансиските друштва за високи камати или недоместоци, кога не им се дава приоритет на истраги каде што безбедноста на податоците на сите македонски граѓани е загрозена на толку многу нивоа, и во државни, и во приватни институции. И сакавме да знаеме до каде се истрагите и зошто се тече толку споро. Добар ден. Ајде, добре дошли. Како сте? Сега со овие финансиски институции, кај што имаме брзи кредити, брзо давање на парите, нормално е дека и проверката е многу мала во тој дел и многу поедноставно можеш да ги земеш парите. Има два начина на кои што работи, да ја речеме, нели, групата. Имате од прилика некоја бројка колку случаи вакви, колку измами направила оваа група? Се работи за поголема операција која што во минатата година имала прилично голем бенефит од финансиска природа за таа група. А дали може да има повеќе групи на пазарот кои што функционираат на овој начин? Во овој момент таква индикација не. Значи мислите како оваа група сега што е кога ќе се затвори целата, односно кога ќе фатите целата група, дека таа и сега во моментот веќе не се бави со оваа работа. Мислите дека нема да дојде некој друг на нивно место? Јас лично не очекувам. Сепак, знаеш, криминалните групи ќе пробат да најдат кај што можат да допрат и воопшто они друго не размислуваат. Начинот на кој што ќе дојдат до лесна заработка. Но сметам дека веќе станува многу тесен просторот во овој дел. Реално, дали се работат овие пријави од граѓани? Зашто граѓаните очекуваат дека ќе има некаква, откако ќе пријава, дека институциите ќе им излезат во пресред, ќе ги заштитат, а еве 2 години малте нека поминат во мај, откако е пријавено, и случајот се уште е... Проценето е во тој момент дека во овој случај државата треба да ја фати целата структура. И од тие причини направени се сите истражни действија за да се лоцираат кои се учествуваат во таа група. Тоа има потреба и од време, има потреба и од ресурси, за да можеме да конечно го сузбиеме тој тип на криминал кој што очигледно во тој момент беше прилично, како да кажам, прилично присутен во Република Северна Македонија.
Во 2023 во мај, мислам, го пријавува случајот во полиција и ние успеваме, може би не е тоа никаква победа, нажалост, но побрзо од полицијава да го најдеме измамникот. И измамникот на крај на денот да биде уапсен за сосема друго дело кое е гонет од полицијата и обвинителството. Па некако ми е нелогично како се ние успеавме како новинари, дали е, пак повторно ќе речем, дали е во приоритетот на обичниот граданин не е никаков приоритет во оваа држава. Така е. Тоа што го зборите е точно. Нажалост. Добро е што вие имате и капацитети, и човечки ресурси, и добра опрема, и добро светло и така натаму, затоа што ги имате, еве да речем, имате ноу-хау за да може да истражувате и така натаму, и тоа е супер, тоа е за поддршка и за поздрав. Жално е за граѓаните, заради тоа што Министерството за внатрешни работи не можело да одговори соодветно на таков тип на пријава. Според село на ние што видовме, сите документи кои ги превртевме во однос на измамите со брзи кредити, бидејќи најчесто најрандливата категорија на граѓани се мета на измами, пријавувале во полиција. Ама знаете како, има пријави, а во меѓувреме измамниците мамат нови граѓани. Тоа го зборим и 100% се согласувам со вас во делот на вашата констатација. Ама ова не е проблем кој што е настанат така, случајно. Ова е проблем кој што е настанат заради тоа што нема држава. Нема држава која што се грижи за своите граѓани. Да разберам, но например видете сликата, првата слика е лажната лична карта, втората слика е оригиналниот идентитет на девојката. И таа лична карта поминала во банка. Например, нели таму има УВ проверка. Затоа ви викам, ги прават премногу добро, очигледно, или банките имаат некој пропуск за да може се ова да помине. Затоа викам, дали, например, постои ризик утре мојот, вашиот идентитет да биде злоупотребен и сите да бидеме на еден начин жртва на вакви измамнички групи. Согласно ова што ми го покажавте, апсолутно да. Согласно ова што ми го покажавте, да. Информиран сум дека се работело изминатиот период на одреден тип на истраги, кои што се поврзани со вашето прашање. Имало одредени расветлувања на случаи, тоа е факт. Но морам да признаам дека од она кој што ми беше доставено како информација од ОКП, одделот за крим полиција кој што е надлежен, да речеме, за овој тип на криминалитет, немало вистинска борба против овој тип на криминалитет. Како си, Марија? Помина, речи си, скоро една година од кога прв пат се запознавме. Па добро, случајот напредува. Од 7 кредити 6 се избришани, остана уште еден, изима 1/3 од плата 4 месеци. Престана да ми зимаат со тоа што чекаат пресуда. И се движиме малку по малку. Меѓутоа се уште нели сум заглавена, да кажам, во овој случај хендикепирана, не можам да земам нити стамбен кредит, да кажеме, или било што ако ми треба нешто. Се стојат во кредит? Да, се стојат. Стојам како должник. Види, ние неколку месеци работевме напорно на истражувањево и успеавме да дојдеме до група која што ги правела овие измами, меѓу другото која што ти измамила и тебе. Так. И те спои со нас. Не очекував дека сте го нашле, да кажеме, тој. Стварно ми го смени текот на животот, дефинитивно. Тоа е, мислам. Како особа не ми значи ништо, нели? А институциите тука се најголемиот проблем. Значи, кога не функционираат како што треба, а луѓето сакаат да дојдат до брзи пари, да кажеме, отворени им се вратите. Дефинитивно. Да, и финансиските друштва мора да ги заострат критериумите. Точно. По кои се даваат. Значи, онлайн кредит
не е возможно да се земе. Значи, еве, зашто? Институциите, сите тие криминалци што ги измамуваат, одат во оваа историја. Праќам еден вовет од претходно што сме го пишувале, Јанев, може ке ти се најде. Ајде. Наоѓам по ова. И за таму не треба работен наслов. Велиме друштво да се регулирани од Министерството за финансии, кредити се даваат полесно, проверките се брзи, а трошоците високи. Зошто? Врз основа на кој закон, правилник, врз основа на што работи? Измамите со брзи кредити никогаш немале да бидат возможни ако не постоеле државните институции. Тие ги поттикнале кредитодавателите да се вклучат во вакви експлоатативни практики, искористувајќи го финансискиот очај на сиромашните, и потоа двојно ги виктимизирале граѓаните на цела држава, со тоа што дозволиле да бидат жртви на измами, врзани преку цела мрежа на корумпирани службеници, од најдолу па до најгоре во хиерархиите. Иако правдата во Македонија е определена во мерата која што му одговара на криминалниот финансиски мускул, тоа значи дека во Македонија институциите никому не може да му ја гарантираат безбедноста, затоа што тие не им служат на граѓаните, тие се на мафијата. Прашањето е, дали е на вистина толку невозможно да им се спротиставиме.